претходно на лицето, тука. И сите преку мене одеа. И немаше како да дишам, ама реков, издржам, издржам. Многу често. Беше со сестрата заедно? Не бевме на иста маса. Со друштво? Да, да, со посебно друштво бевме. И она беше повнатре. Имаше многу мали деца во диското? Имаше, помалку. Вака, бараа лична карта на врата? Не, не. Сите ги пуштат, не тражат. Кога избухна пожарот, можеш да се сетиш вака, наеднаш се прошири настанот и сите? Одозгора, од таванот почна и надолу се, не може, ние сите почнавме да излаваме, оти бевме блиску до вратите. И не знам, секој гледа напред, никој не може да се врте назад да види што се дешава. Само една врата? Само еден. Прозори нема нешто? Не, сакале со децата да излезат, ама не се можеле, мислеле си дека има некаде простор, ама не се можеле и таму се задушиле. И сестра ми се задушила. Кога до смрт? Бевме прво Штип у таа болница, чекавме таму многу, многу сати, многу време од сабајле, ама ништо немаше. Немаше во никој список. И на крај тука дојдевме, кажаа, можно е да е тука. И кога дојдевме, влезевме внатре и кажаа дека, ми покажаа ни слика од неа, дека е изгорена тука. И кажавме дека е она.